Ате, Вардар брзо тече, кај ни носи време влече. На поминување или на подолг престој, статистиките велат дека Скопје е интересно за странците. Доказ повеќе е на сметката на Ева Хевеши, унгарка која живее овде 3,5 години. Дошла поради работна позиција на сопругот и се влюбила во градот, што и помина низ глава првиот пат кога го виде Скопје. It's a fun city. It's still a fun city. There's more and more places to see, more and more things to do. And we still like it. Пријатели ѝ помогнале да се снајде низ градов. Си има и омилено место. This was the first area that they showed me. It's very lively, full of people, lots of restaurants. We always come here for a coffee. And in the summer, this is the perfect spot. Ева е толку инспирирана од Скопје што на нејзиниот блог In Skopje секојдневно го раскажува животот низ фотографии. I want to show people, tourists and other foreigners, what it's like to live here, what the city is like. А за доживување на пулсот на метрополата во полн сјај, од неодамна се зборува на веб-порталот visitskopje.com.mk, виртуелно место кое ја поврза Ева со идејата на сајтот. Која е целта? Главната цел е да привлечеме што е можно повеќе туристи да дојдат во Скопје, да го видат Скопје и да го доживеат Скопје на начин како што ние скопјаните го доживуваме. Секој агол од градов има своја приказна, секој настан своја автентичност. Како се селектира она што им се сервира на странците како скопска понуда? Гледаме што е она што е интересно во моментот, дали се тоа изложба на некој уметник, дали е тоа некој концерт во моментот што се случува, дали е тоа некоја представа, дали некој ситен настан кој буди интерес. Имаме веќе контакти со добар дел на луѓе, странци, каде што онака им се допадна оваа идеја на едно место да бидат собрани сите информации поврзано со Скопје. Веќе имам интерес од странски туристички блогери кои веќе видеа дека постои нашата веб страница и кои изразија желба да дојдат тука во Македонија, да го посетат Скопје и да направат серија прилози на нивните блогови поврзани со Скопје. Мотото е Feel Скопје. Сосем логична е поврзаноста. Кога ќе дојдеш еднаш у Скопје, секогаш се враќаш, има зошто, има желба секогаш да се вратиш. Кога ќе го доживееш тоа, веќе знаеш зошто Скопје пак. Агендата на Скопје е шарена и полна, само некој треба да ја доближи до светот. Визит Скопје е на одличен пат.